Уште два дена ситно броиме, порачаа денеска демонстрантите од Шарената револуција, додека го блокираа сообраќајот на три моста во центарот на Скопје. Со боја тие на улиците на мостовите го испишаа бројот на денови кои остануваат до завршување на крајниот рок упатен до властите за исполнување на нивните барања. Точно на пладне беа блокирани мостовите Гоце Делчев, Слобода и Мајка Тереза. Еден од демонстрантите рече дека со блокадите се борат против узурпација на институциите од власта, за поддршка на специјалното јавно обвинителство и за воспоставување техничка влада за спроведување фер и демократски избори. Па, овие блокади по мене би требало да со нив го изразуваме нашиот револт према блокадите на институциите, на целиот систем што се вршат подолго време, долги години. Сите овие блокади, протести се со цел да се формира, значи, една привремена влада, еве, меѓу другото, така, дали ќе биде експертска или не знам каква, која ќе спроведе услови, ќе донесе за слободни и демократски избори и за слободна демократска Македонија. За тоа се бориме, и просперитетна, и еднаква во правата за сите и обврските. Па, понеделник ќе биде митингот.